Јово Вангеловски привремено куртули од разрешување, а Владимир Панчевски е суспендиран. Судскиот совет на денешната седница ја одложи точката за разрешувањето на Вангеловски и осум негови колеги од Врховен за после од морита. За Вангеловски се бара одговорност за одлуката да му се укине притворот на бизнисменот Сејат Кочан. Иако извештајот беше готов и одлуките спремни, сепак на барање на новиот член на Советот, Милјазим Мустафа, разрешувањето на Вангеловски е одложено за после одморета. Мустафа побарал повеќе време да го разгледа и проучи предметот. Од затвор пак денес Куртули и бизнесменот Сеат Кочан, случај за кого токму Вангеловски треба да одговара пред судскиот совет. Кочан денеска требаше да се појави во истражниот затвор во Идризово, но од кривичан велат, се додека нема одлука од судија за извршување на санкции по барањето на Кочан за одложување на затворската казна, неговото заминување во затвор се пролонгира. За разлика пак од Вангеловски, забрана да работи како судија, привремено доби екс-председателот на Кривичен Панчевски, кој е обвинет за местење предмети во судот. Панчевски е преместен во судот за прекршоци, обвинет е за местенки со акми системот, но се уште не е утврден терминот која ќе почне судењето за него. По едно барање донесена одлука за времено оддалечување од вршење на судската функција на еден судја. Панчевски обвинет за местење на 50 судски предмети кои ги делел кај суди по свој избор. Наместили два предмети на специјалното јавно обвинителство. Па така како шеф на најголемиот суд во земјава, обвиненијата за нарачаните шамари од Никола Груевски или предметот насилство во центар, наместо електронски, на рака и го доделил на судиката Татјана Михайловска. А предметот тврди на два, случај во кој му се судеше на контраразузнавачот Горан Груевски, завршил кај суддиката Лидија Петровска. По година и полистрага, истрага, обвинителството најде докази за злоупотреби на Акмисот само во шефувањето на Панчевски, но не и на Вангеловски. Иако и Вангеловски беше на распит, не стана обвинет. Од испоред обвинителството, за секое менување на распоредите на судиите, тој бил законски покриен.